Со дела на познатите светски композитори Бах, Моцарт, Лист, Шопен, синоќа во полната сала на Центарот за култура Антон Панов во Струмица, младата пијанистка Елена Јанева го одржи својот солистички концерт. Покрај Јанева на сцената се појавија и Верица Ајтовска, Стефан Дивчов и Стефанија Тегова, нејзините соученици од музичкото училиште Серге Михајлов од Штип. Концертот е мој солистички концерт, каде што ќе има и гости од моето училиште, Верица Ајтовска, Стефан Дивчов и Стефанија Тегова. Тие ќе свират на тромбон, клавир и виолина. По овој концерт е вкупно материјал што го работам цела година и ќе се потрудам да го отсвирам цела година што го спремам. По стрикно класика, Бах, Моцарт, Сатие, има Дебюси и така натаму. Елена Јанева има учествувано на повеќе надпревари во државата и странство, каде има освоено и повеќе награди. Да, имам настапувано на повеќе концерти. Лани имав прв солистички концерт, ова ќе ми биде втор. Од оваа година имам три награди. Трета награда на Охридски бисери во Охрид, втора награда на интернет надпревар, светски интернет надпревар и прва награда на надпревар во Србија. Јанева другарува со клавирот уште од најраната возраст и желби е клавирот и понатаму да и биде животна окупација. Публиката беше воодушевена од синокешниот солистички концерт и ја поздрави со громогласен аплауз.